Кобосот, односно бојникот, е риба за искусни мајстори, но да видиме што ќе кажат експертите за неа. Бојникот е слатководна риба и важи за риба која е атрактивна за спортски риболов. Постојат определени луѓе спортски риболовци кои исклучиво го ловат бојникот. Него го има, речи се, во цела Европа, освен во северниот дел, посебно е распространет во средна и југоисточна Европа, го има и кај нас, во Охридскиот слив, во Преспанскиот, Вардарскиот, потоа Црноморскиот, го има речиси во сите реки и, да повторам, е атрактивен за риболов. Неговото месо не спаѓа во категорија на високо квалитетни, меѓутоа, сепак, меѓу рибарите е омилен за лов. Значи, реков, него има речиси во сите реки, го има во Вардар, во неговите притоки, во Црнодримскиот слив и во реката Струма, во акумулациите кои се полнат од овие сливови, како и во Охридско и Преспанското езеро. Просечната големина е од 20 до 40 сантиметри и тежи од половина до 1 килограм. Но може да нарасте и до 50 сантиметри во должина и да тежи над 2 килограми. Полово сазрева во третата година, женката исфрла дури до 1000 икри, со големина од 1,5 до 2 милиметри. Играта е леплива, а женката ја положува во плитките и брзи води со песокливо дно или чакал, тоа се обично малите притоки. Инкубацијата трае десетина дена. Се мрести од април до мај, кога температурата на водата достигнува од 6 до 8 степени Целзиусови. Телото на бојникот или скобусот или скобелјот е вретенасто, издолжено и полно. Покриено е со крупни крлушки. На телото преовладува сиво кафеава боја, а стомакот му е бел. Грбната перка е сива, а другите се портокалови. Има тврди месни усни на главата, свртени надолу. Достигнува старост до 15 години, се задржува на каменито дно со алга која му е и основна храна. Реков дека неговото месо не е високо квалитетно, сепак е, се најдува на нашите трпези, но задоволство е да се лови скобелјот, бидејќи бара доста префинета техника на ловење. Скобосот, односно бојникот, се лови на повеќе мамки, односно на леп, алга, црн црв, бел црв. Во ова емисија ќе проследиме како мајсторите го таманат скобосот на алга, односно трева.